И здравейте си, точно за трима стрелечки, добро да сте в още едно видео от Origin Realms. Днес ще правим нещо много интересно, заради това, що ще отваряме 3 ключа. Отваряме 2 Cosmetic Crate Key и плюс Badger Crate Key. Значи, че би е много интересно, така да пред почеток, че замолвам да оставите subscribe, да го лайкнете видеото и да се смесите обаче за това, че би да е интересен епизода. И гледате, дечки, дека имам... Значи ева ги тия 3 ключа, какво ще кажа, 2 Cosmetic Crate Key и 1 Badger Crate Key. И от така не знам дали ви кажа, ама измежу епизоди добив една добра, как се вика, ташна, рере, не е нищо специално, ама все пак не е ни лошо и ако рисам за това, що ми се свиджа. Я искрено се надевам дека от 2 тук работи, т.е. от 2 ключа ще добием добри работи, ама никош не се знае. Освен това, дечки, днес каче гледам да направим нещо около намока и кучета. Трябва нещо да средиме и, какво ще кажа, ще би интересна епизода. Е, сега, дечки, сакам да ги отворам още одма ключевите, заради това ще мислям дека и вас ще ви бе по-добро да не чекате до краят на видеото, а и някакво мене това ми е по-убаво, заради това ще после, ако добим нещо добро, че имам повече желба за играение. Така да мислям дека е време да започнем и да не губиме време на глупости и на моя интрото. Мислям дека се е ясно, почнуваме първен со козметик и че ги отворим първен вие козметик, затоа ще ги имам отварано и пред тоа, а вие Badger Crate Key го отварям първ път и ще го оставим као за край, затоа ще е най-убаво. Окей, го взимаме първият течки ключ, одиме, го отваряме, се надевам на нещо добро, затоа ще уминате епизоди добив. Odlična работа, te molim nešto dobro. Ok, komo, nema vrska, rerolame. Imamo ušte 3 šanse da dobijeme nešto dobro, se nadevam će bije dobro. Pa, komo, ne mi davaj komo, kao što kaže vsakam epic ili legendary. Pa, komo. Posledna šansa, dečki, ako mi daje pa komo, ne znam što je, ama nema vrska. Daj mi nešto dobro, rare. Slušalki, nema vrskajte. Ok, rare headphones. Ili headphones, kako se vidi. Sad ću vidjeti kako izgleda u stvari to, zato što ga nemam vidjeno. Aha, voja. Da, iskreno, mene ne misle ništa specijalno, može i će ga prodadam, ko ću ga otključujem auction house. To je najverojatno ću ih prodadam zato što ne mi se sviđate i iskreno ne bi ga nosil. A ne znam koliko može se prodadat, ne verujem mnogo skapa, može barem 2000 može se prodadat. I ne je lošo sepak neko zarabotka. Toga ostavame nastarna i odime su naredni od Cosmetic Crate Key. Go otvarame se nadevam tuk će ima barem Epic ili Legendary. Daj mi nešto dobro. Common, pa ne mi davaj common, daj mi epic ili legendary. Bilo što epic ili legendary će bi im zadovoljen, pa common. Ako mi dajš na kraju pak nešto glupo, stvarno ne znam što je se igrate. Daj mi nešto dobro sada. Posledna šansa, se nadevam na nešto dobro. Legendary Pirate Chest, odlično, voje odlično. Legendary dobiv, dečki, kako što sakav. Voja je odlično. E, sad samo me interesira kako izgleda voja. Sigurno je na koje dobro. Voja izgleda prejako. Voja definitivno će ti go zavim za meni. Duri mislim deka voja je mnogo poubavo od voja što momentalno go nosam. Witch Cauldron. Što znači, može će go koristim. To je definitivno voja će go koristim. Ama kako je da ti je posle će ih zamenim, dečki, ojme na... Badger Crate Key, to što prv put go otvaram, se nadevam na nešto dobro, zato što tamo možda se dobijat odlični raboti, a možda se dobije na koji džubre, će vidim što ću dobijam. Pa ne znam što ću dobijam, znam da ima dobri raboti, ima ima nešto glupost. Okej, voj je lošo, iskreno ne, ne go sakam voj. Daj mi nešto dobro, te molim. Daj mi nekoj bow ili što ima takvi nekoj toolovi ima. Ovo, voj ne je lošo, ama sepak sakam... Sakam do kraja da odem što može nešto najdobro da dobijam. Voja ne je loša, ama ojme do kraja da vidim što ću dobijam.
Па искрено многу лошо, ама нема врска, не сум разочаран за тоа што можев и нешто полошо да добием. Така да зачки, искрено јас сум задоволен, посебно со вториот козметик крејтки Pirate Chest добив што ми е многу јако, значи стварно многу јако изгледа. И обавезно сега ќе го подигнем тоа. Дури може би слушалките, ама не ми требат. Окей, го ставаме тука и сега ојме да го земе да видиме дечки како изгледа. Тоа би требало да е тука. Да, ево го. Аха, во е не е paintable. А, добро, тоа ето не го знаев, чекај. Да, ете, тоа не е paintable, добро, значи не можеме да го фарбаме, т.е. да го ставиме у друга боја, ама сепак изгледа многу јако и во обавезно ќе го носам. Е, сега веќе која сме кај тоа, сакам тогаш да сменам и бојата на ваа Sassy Helmet, иначе што го добив од по-одамна. Е, сега сакам воја да го смениме у некоја жолта боја, за се да бие така исто, т.е. слично. Е, сега, дечки, завршиме со клучевите, ојме до дома. Да земам нешто, т.е. не да земам, да средиме нешто. Е, сега сакам воа статуата што добиме, да ставиме... Е, да, иначе не ви кажав, почнав да ставам, треба да купам уште две ламби тука горе, и во овак да бие со ламби и искрено јако ќе изгледа. Видиме, ово е малце големо, добро, ова е два блока високо. Добро, само да видим како би изгледало тоа тука да оставам. Малце глупо, што знаете што треба да најме друго место кај би стоело. Не знам кај би му жело да стоје, тука, не тука грдо изгледа. Па не знам кај би му жело ова да го ставиме. Е, веќе дечки која сме кај клучевите, знаете дека тија Badger Crate ки го добив од тука, што значи сега ги завршив моите 5 денови, па наредните 5 денови ќе добивам плюс уште еден клуч и мислам на 15 дена или така нешто, добивам два клуча што ќе бие одлично, обавезно тоа ќе го снимам. И за сега сум редовен, секој ден, 5 дена поред ги извршив сите квестови и сега само треба така да продолжам. Тоа не е нешто тешко, буквално квестовите се вршат за пола сат, отприлика може 40 минути, што не е нешто многу време, а доста добри работи можете после да добиете. Наредно, дечки, знаете за ваа мојата фарма што ме мрзе стално да ставам со вода, значи тука да ставам, заради тоа што ваа мојата прскалки не работа, затоа што не сум фарминг левел 3. И тоа, знаете, се тоа е проблем. Епа, додека не се реши тоа проблем, ја морам... Уу, чека, од кога зомбито испуштам морков, не знам. Е, са, што знаев да викам, значи морам да го решам тоа проблем, од кај да наоѓам пари, значи пари додека не... Додека не почне да работа та мојата, да речам, фарма или шо и да е, нива. Сега, дечки, ќе одам да земам уште некои декорации за кучите, као што кажав, треба да купам ламби, и ако има уште нешто интересно, ќе купам, заради тоа што сакам, значи, шо се по-убаво и по-убаво да правам кучите. Знам дека од тоа ја немам некоја корист, само пари трошам, ама нема врска, сакам убаво да ми изгледа, не е важно колку пари. Да видиме, ау, чекај па... Па не, не има таква ламба као шо мене ми треба се, треба да чекам до наредното ова ресетирање или како и да се вика. Па тоа, не знам, добро ништо, ајде, ќе почекам исто така да дојде ден, па да можеме малце балони да ловиме, сај малце досадно, затоа шо по ноќ нема многу шо да правам. Е, значи, како шо можеш да видите, дојде ден, шо значи тоа, дека може да ловиме балони. Е, сега, шо ќе најдиме тоа, ја не знам. И се надевам, че најдеме нешто, ако минатата епизод ќе најдав козметик крејтки, да, тоа го најдав. Се надевам, че најдем некој таков добар балон, ама тоа е пак редко, што значи дека мали се шансите, ама ако добием тоа, тоа значи дека имам голема среќа. Уу, најдав нешто, не знам што е во, ама нема никаков чест, што значи да не губам време тука. А иначе одамна во го немам видено, знам неколку пати имам идено ваква куќа, ама не знам накад, нема ни чест ни ништо, накад е само за декорација. Немам поема зашто уште не можам да најдам балон, едно скоро 5 минути барам и нема ништо. Дали може што му малце лош бајом или не знам шо, ама би требало сега да се стварат.
Окей, баш както кажа ви, ел го червеният балон. Той е първият за днеска, що значи... Той е първият за днеска, те молям, дай ми нещо добро. И добив някоя глупост. Това буквално отмача в релом. Това ми е... Това е тотемите, то ми е много глупа работа, ама няма връзка. Това ми е натък и се надевам на още бърм един червен балон до крајот. Почна да върне, а тогаш мислям не може да се створят балони и сега съм му проблем. За джабе времето го изгубив за само един балон, що звари добив нищо, ама то е. Окей, дачки, тук ще завършим его видео. Знам дека беше може малце по-кратко, ама тоа шо да се праве, нема много работи шо да правам, ама искрено мислам дека беше интересно, заради тоа шо отвориме 3 ключа и добив во прејакто Pirate Chest, така мислам се ви каше, стварно много убаво изгледа и тоа е тоа. Ако вас ви допадна видеото, че ви замолам да оставите лайк и субскрайб, ние се гледам во наредното, а тогаш поздрав!